Уште од првиот ден сме мобилизирани, сплотени и единствени. Мобилизирани околу изградбата на две нови градинки во Аеродром, едната во Мичурин, а другата во Ново Лисиче. Нашата програма ќе ги поддржи и младите. Затоа ќе изградиме нов младински центар. Предвидуваме изградба и на два затворени базени, а конечно ќе пристапиме и кон намалување на проблемот со паркирањето. За таа цел предвидуваме изградба на три монтажни, односно подземни гаражи. Во оваа битка влегов искрено, од срце и со одличен тим на советници. На Аеродром му требаат вредни и квалитетни луѓе кои ќе знаат да работат во пракса. На Аеродром му требаат повеќе луѓе кои искрено ќе се на трибините на МЗТ, а не заради слика на Фејсбук. Ве повикувам на масовна и целосна мобилизација. На 17 октомври заедно ќе отидеме во голема победа за Аеродром.